Охрид со низа свечености го чествува Свети Климент, патронот на градот. Синоќа на традиционалната свечена академија беше доделена наградата за животно дело Свети Климент Охридски, патрон на Охрид, на Љупчо Коцарев, познат и признаен интелектуалец, научник и актуелен председател на Македонската академија на науките и уметностите. Науката ни треба за нашата иднина, но без уметност ние сме осудени на заборав, а без обединување нема обстој. Тоа не треба да го заборавиме ни денес, ни утре, никогаш. Свети Климентова повелба посткумно е доделена и на Мишко Јузмески, писател, фотограф, културен и туристички работник. Јузмески остана запаметен и како научен истражувач, публицист и полиглот. Свети Климентова повелба беше врачена и на Гордана Лолеска, активист за правата на лицата со ретки болести, како и на Сдруженијето ЕКОФАП, доброволно противпожарно и хуманитарно сдружение. Оваа повелба им ја посветувам на сите пациенти со ретки болести, особено за оние за кои што нема третман, а особено за пациентите со Алпортов синдром. Продолжувам и понатаму, безусловно да се вложувам и да се борам за нашите деца, родители, пријатели, колеги, нашите сограѓани, лица со ретки болести. Свечената академија со свој говор ја отвори градоначалникот Кирил Пецаков. Климент ни поставил задача на сите нас, да се надминуваме еден со друг со добрина, да бегаме од злото, зашто оно што зло прави е грд, а добриот е личен и уште од денес да се помачиме за добри дела. Ајде сите сложно да создаваме проекти за доброто на Охрид и охриѓани. Секоја добра идеја, позитивна мисла, убав збор се добредојдени и прифатливи. Чествувањата на Свети Климент продолжија денеска со поклон пред моштите на Свети Климент Охридски во манастирот Свети Климент и Пантелемон на Плаошник.